амбулантата во Арачиново без вода. Лекарите полнат вода на селската чишма. ВМРО продолжува да игра пинг-понг во собрание. Совет до пратениците на Груевски да посетале психијатар. Стоп операција Сорос. Зад прислушувањето и тиранската платформа стоеле исти луѓе. Раздор во Агенцијата за визуелни и медиумски услуги. Фидановски, председателот на Советот, носи политички одлуки. Вечер, информативен магазинат во 21. Лекарите од амбулантата во Арачиново се принудени да полнат вода на селската чишма. Како што велат, една недела амбулантата е без вода. Од Општина Арачиново не чувствуваат одговорност, бидејќи, како што велат, објектот е даден под концесија на три приватни компании. Од Здравствен дом Битпазар велат дека првпат слушаа дека амбулантата во Арачиново нема вода. Облечена во бел мантил, медицинската сестра Хава Саид оди до селската чешма за да ги измие лекарските помагала. Таа вели дека е принудена да го прави тоа, бидејќи во амбулантата нема вода. Овој проблем трае со децении. Во амбулантата некогаш има, некогаш само помалку, а некогаш воопшто нема вода. Но, како што велат докторите, во изминатите неколку дена немаат воопшто вода. Се обидуваме да одржуваме хигиена колку што е можно. На вработените овде им е најтешко, бидејќи пациентите доаѓаат и си одат. Ние се обидуваме да одржиме хигиената, но одговорните лица се уште не преземале мерки. Сите знаат дека нема вода дури и општината, но никој не преземал конкретен чекор за да ја снабди амбулантата со вода. Без вода останаа и околните куќи. Реджеп Халими вели дека амбулантата сега се снабдува со вода од домашен бунар. Амбулантата нема вода. Пуштивме цевка од бунарот на нашата куќа, но тоа не е решение, бидејќи од оваа страна никој нема вода. Немаме вода, од водовод вода добиваме еднаш месечно, но кога ќе снема струја, овде полнат сите што немаат бунари. Со недостаток на вода се соочува и горниот дел од Арачиново. Жителите прстот го вперија кон општината, но градоначалникот Брахим Ајвази не чувствува одговорност, бидејќи, како што вели, објектот е даден под концесија на приватни ординации. Од Здравствен дом Битпазар, под чија надлежност е амбулантата од Арачиново, велат дека не се запознаени со проблемот. Директорот Бесим Кока вели дека ќе достави барања до јавното предпријатие водовод и канализација, дефектот да се санира во рок од 2 дена. Објектот воедно под концесија го користат и три други приватни ординации кои исто така немаат вода. Денеска пратениците во собранието добија анамнеза од страна на една пратеничка која е лекар по професија. Но не на сите им се допадна диагнозата што им ја даде ова лекарка. Пратеничката Мирсаде Емини доби аплуз после диагнозата која им ја даде на низините колеги пратеници од ВМРО ДПМН за нивното однесување. Како лекар по професија, таа рече дека за нивното однесување во собранието објаснување има само во медицината. Се е можно, само конститутивната седница не е можно да се реализира. Денеска не мислев дека ќе побарам збор се до овој момент, но бидејќи бев испровоцирана од колегата Драган Данев, како и сите оние кои зборуваат сами со себе, а бидејќи сум лекар, таквите случаи ги праќаме на психолог или на психијатар. Веднаш потоа следеше реакција од шефот на парламентарната група на ВМРО ДПМН Илија Димовски. Упатувањето на прс према 51 представник на граѓаните, упатување на прс према граѓаните. Денеска друга колешка од ДУИ ни дава здравствени карактеристики или што и да беше тоа, и мислам дека исто не е начин на добра комуникација. Како и изминатите две седници, денеска најгласни и најактивни на собраниската говорница беа пратениците на ВМРО ДПМН. Сепак, ни денеска ниту заврши конститутивната седница, ниту пак беше избран собраниски спикер. За избор на председател на собранието се противат и од ДПА, откаде вела дека двајца од нивните пратеници нема да го поддржат Тала Џафири за председател на собранието, туку ќе бидат воздржани. Исто така се поддржува тврдењето на ДУИ дека Божем ако бил командант на она, ќе биде и добар председател на собрание. Но има и други команданти на она кои се во затвори, ДУИ треба да положи сметки за нив, а не за Талат, бидејќи тој не бил само командант на она, туку и на ЈНА, така што не е од големо значење Талат да биде собраниски спикер. Но тоа не значи дека нема да го поддржиме, но сепак мислам дека ќе бидеме воздржани.
Конститутивната седница се очекува да продолжи утре, каде на дневен ред ќе биде повторно изборот на председател на собранието, заменик председател, како и членови на комисијата за избор и назначување. Доколку се постигне договор, тогаш следната точка е избор на собраниски спикер. До сега единствен кандидат е Тала Џафири, кој има поддршката од парламентарното мнозинство на СДСМ и ДУИ, како и од Алијанса на албанците. Третото продолжение на продолжението на конститутивната седница во пожистока атмосфера. Покрај меѓусебни препукувања на релација кој е поголем патриот, а кој криминалец, почнаа да се отвораат и други теми како организирање на нови парламентарни избори. СДСМ рече дека не ја исклучува можноста, но ВМРО-ДПМН е побара веднаш и брзо распуштање на собранието. Сепак и ова прашање остана како што едно политичко надмудрување. Довикување нервоза и загрејана атмосфера на собраниската говорница. Имаше препукувања, но се отвара и нови теми. Дамјан Манчевски од СДСМ од собраниската говорница меѓу другото порача дека организирањето на нови избори не е невозможна опција. Обраќајќи им се на пратениците од ВМРО-ДПМНЕ, рече дека услов е да се избере спикер на собранието, па потоа да се договараат избори. Ако сакаат избори, ајде да избереме претседател и ќе се договориме, може ќе има избори, кај знаете. На ова реплицираше пратеникот од ВМРО-ДПМНЕ Илија Димовски, кој втор ден најмногу ја држи собраниската говорница. Тој рече дека доколку СДСМ им даде гаранција за избори, тие се подготвени уште денес да изберат спикер и да го распуштат собранието. Но колку намерите беа искрени на пратениците од ВМРО-ДПМНЕ останува прашање затоа што и денеска на дневен ред беа реплики и контрареплики околу истата теза која се врти три дена, заедничката декларација и законот за јазици. Ако господинот Заев лаже дека не е разговарано заменување на устав, на закон, на територијална реорганизација, кантонизација, господинот Зијадин Села не лаже. За збор се јави и Зијадин Села од ДРДП, кој рече дека заедничката декларација на албанските партии треба да биде испечатена и поделена на сите пратеници за да се уверат дека тенденциите се искрени и пријателски, а не закана за македонците. Во 2015 година се сретнавме јас, Али Ахмет, Иди Рама, Билјал Касами и други во Подградец, тогаш не ви сметаше што се сретнавме со Рама, затоа што бевте на власт со ДУИ. Ако ја немате таа слига, тогаш ќе ви ја обезбедам. Од време на време острите препукувања председателот на собранието во заминување Трајко Велјановски се обидуваше да ги смири со собраниското звонче. Во неколку наврати повика на консултации со представниците на партиите. Се чини дека тие не вродија со плод затоа што седницата е се уште заглавена на вториот говорник. Инаку за дебата се пријавија над 50 пратеници. Пратеникот на ДУИ Артан Груби во синокишното гостување во емисијата Клик Плюс изјави дека ќе се обидат што поскоро да изнајдат решение за избор на нов председател на собранието, но и за состав на нова влада. Реплицираше Скендер Реджепи Зейди, кој обвини дека доколку ДУИ сакаше решение, ќе ги напушташе државните институции. Пратеникот на ДУИ Артан Груби во емисијата Клик Плюс рече дека работат на изнаоѓање на решение како да се надминат политичките недоразбирања во собранието. Тој рече дека ВМРО-ДПМНЕ е подготвено да го блокира собранието, ако тоа е потребно и во следните 4 години, се додека помине мандатниот рок на мнозинството. ВМРО-ДПМНЕ се однесува како деструктивна опозиција, како опозиција која не може да ја прифати новата улога и не ја прифаќа реалноста на парламентарното мнозинство во собранието на Македонија и ќе направи се за да ја блокира работата на собранието. Но Скендер Реджепи Зейди од движењето БЕСА ја повика ДУИ да ја напушти владата и да ја изолира ВМРО-ДПМНЕ, поради тоа што според него од оваа криза само ДУИ и ВМРО-ДПМНЕ имаат корист. Тие повторно продолжуваат со играта на говорница дека се непријатели, но сепак продолжуваат да бидат заедно. Да сакаше ДУИ побрзо решение, уште утре дента ќе се повлече од сите владини институции со што би ја изолирале ВМРО-ДПМНЕ. Аналитичарот Башким Бакиу рече дека ДУИ се исто така виновни за настаната да ситуација со тоа што гласаа за промена на деловникот на собранието, нешто што на Велјановски му овозможува и понатаму да ја води седницата. Со промена на деловникот на собранието му се овозможи на претходниот председател да ја води седницата. Тоа значи дека е додадена оваа точка, а порано пракса беше најстариот од избраните во собранието да ја води парламентарната седница. Гледајќи ја дебатата помеѓу Реджепи и Груби, аналитичарот Алберт Муслиу рече дека албанските партии може да паднат во замка на ВМРО-ДПМНЕ.
Едно од фундаменталните барања на ВМРО-ДПМН е одржување на предвремени парламентарни избори и се надевам дека во ваква замка нема да паднат албанските политички партии. Сепак и РДЖП и Груби рекоа дека се против одржување на нови избори. Веќе 31 ден граѓаните масовно протестираат низ Скопје како поддршка за граѓанската иницијатива за заедничка Македонија, која бара целосно отфрлање на тиранската платформа со која, како што велат, се нарушува унитарноста на Македонија. Зад прислушувањето и зад тиранската платформа стојат истите луѓе. Крајната цел е уривање на унитарноста на Македонија и создавање бинационална држава која де факто представува федерација, оценија денеска од граѓанското движење Стоп операција Сорос. Според Никола Србов, историчар и член на Стоп операција Сорос, Македонија е под силен напад во највлијателните сфери и се доведува во прашање безбедноста виштачки да се креира, односно безбедноста виштачки се креира јавното мислење, се гонат неистомисленици, се замолкнуваат медиуми, се обезличуваат македонците и се урива унитарноста. Постојат сериозни индиции дека позади незаконското прислушување во државата стојат Еди Рама, Матео Ренци и Зоран Заев. За овие тројца заеднички именител е Джордж Сорос. Планот за незаконското прислушување бил креиран во Рим, а времето кога е направен коинцидира со престојот на Зоран Верушевски во Рим, каде во македонската амбасада беше одговорен за соработка со безбедносните служби на земјата во која е на работа и координација со нив околу современите закани по безбедноста. Според италијанскиот закон, претседателот на Европскиот совет Доналд Туск идната недела ќе ја посети Република Македонија, објави МИА повикувајќи се на дипломатски извори. Како што јавуваат од Европската престолнина, повод за посетата на првиот човек на Евросоветот е мигрантската криза, улогата на Македонија во справувањето со неа, како и политичката состојба во државата. Инаку ова ќе биде трета посета за две години на Доналд Туск на Република Македонија, а како и на претходните две гостувања и овој пат домаќин на Туск во Скопје ќе биде претседател Георги Иванов. Колку повеќе се влошува политичката ситуација, толку може да се намали можноста за вработување и економски раст, вели министерот за труд и социјална политика Ибраим Ибраими. Според него, иако Македонија изминатите 10 години успеа за 16% да ја намали стапката на невработиноста, сепак таа може да се зголеми доколку продолжи политичката криза. Може да се зголеми доколку во најкосможен рок не се реши политичката криза, вели министерот за труд и социјална политика Ибрахим Ибрахими. Според него, моменталната политичка ситуација негативно влијае врз економијата и можностите за отворање на работни места. Доколку се смири политичката ситуација, значи ќе постигнеме они резултати, се надевам дека до 2020 година ќе намалиме стапката на вработеност до некаде 18%, но ако политичка има влошување на политичка ситуација, сепак може да доведе до одредни консеквенции кои ќе значат стопирање на стапката на намалување на невработеноста и генерално на стапката на раст на Република Македонија, тоест на бруто домашниот производ. Ибрахими вели дека Македонија во минатиот период покажала добри резултати во делот на креирањето на работни места, со што стапката на невработеност од 39 паднала на 23%. Ангел Димитров, председател на Организацијата на работодавачи, вели дека долгот на државата влијае врз одржувањето на економскиот раст, што придонесува за несигурност на работните места, а резултира и со иселување на младите од Македонија. Ако продолжи трендот на иселување на младите луѓе, тогаш ние и да земаме кредити од надвор и да сакаме да правиме инфраструктурни објекти и да инвестираме во нови инвестиции, да речеме во електродистрибуцијата, во производство на струја, во хидроцентрали и така натаму, ние ќе останеме без работници.
тоа ќе ни биде најголемиот проблем во иднината. Антонио Грациози од меѓународната организација на трудот за Централна и Источна Европа вели дека сите чинители на национално ниво треба да се вклучат во дискусија за тоа кои ќе бидат двигателите на промените во светот на работата во идниот период. Ние сметаме дека тоа ќе бидат технолошките промени, климатските промени, но и демографските промени во општествата. Покрај ова треба да се фокусираме и на прашањето за улогата на работата во општеството, која не само средство луѓето да заработат, туку таа има и други аспекти како да овозможи социализација на луѓето, да обезбеди чувство на лична исполнетост и дека човекот е корисен и придонесува за општеството. Инаку на денешниот форум на тема работата во иднина, организирана од меѓународната организација на трудот, дискутираа професори по економија, експерти за социјален диалог и трудово право, а присутни беа и председатели на организацијата на работодавачи на Македонија и сојузот на синдикати на Македонија. Политичко интервенирање во годинишниот извештај на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни услуги. Тоа го сторил председателот на Советот на Агенцијата Лазо Петрушевски. Зоран Фидановски, кој е член на Агенцијата, истакна дека оваа одлука представува обид за изедначување на независните медиуми со пристрасните медиуми. Насер Салмани од ЗНМ побара итен избор на нов Совет на АВМО. Зоран Фидановски, член на Советот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни услуги и представник на Сдруженијето на новинари, обвини дека председателот на Советот на АВМУ Лазо Петрушевски носи политички одлуки и ги става на исто рамниште медиумите кои работат пристрасно и оние кои работат професионално. Тој додава дека Советот на Агенцијата за медиуми само одобрува извештај за работата на Агенцијата, а не смее да прави промени пред истиот да биде доставен на учет во Собрание, нешто што го сторил веќе првиот човек на Советот. Председателот на Советот Лазо Петрушевски побара во образложението за извештајот да се вметне исконструиран заклучок дека ова тело зазело став, дека во текот на минатата година најголемиот дел од телевизиите кои зрачат на државно ниво и тоа Сител, Телевизија Нова, Алфа, Канал 5, Телма, 24 Вести и Шења во својата работа биле политички пристрасни. Овој став е политички мотивиран. Според негово мислење, оваа одлука представува обид за поистоветување на медиумите, кај кои во текот на мониторингот не е утврдено кршење на новинарските професионални стандарди и оние за кои имало доставено десетици пријави за кршење на стандардите и присуство на говорна омраза. Председателот на Советот на оваа агенција Лазо Петрушевски во кусиот телефонски разговор за ТВ-21 рече дека таквите обвинувања се неосновани и дека не станува збор за политичка одлука. Младен Чедиковски, главен уредник на Телевизија 24, вели дека извештајот е неправеден. Па тоа е тотално шизофрено одлучување, колку што можам да забележам од извештајот на самиот Совет, бидејќи во едниот дел на извештајот, тој што е содржинскиот, сосема коректно ја дава оценката за балансирано и непристрасно известување, како што впрочем известува Телевизија 24, а во општиот заклучок си вади некои заклучоци кои што практично не гледам на што се базирани и на што се темелени. Според председателот на Сдруженијето на новинари Насер Салмани, одлуките на членовите на АВМУ се крајно политизирани, затоа ја истакнува потребата од избор на нови членови. Ние како ЗНМ ваквото непримерно и непрофесионално однесување на мнозинството на членовите на агенцијата, на Советот на агенцијата на медиумит, практично ги потврдува нашите ставови дека медиумскиот регулатор е политизиран и партизиран. Членовите на Советот што го усвоиле заклучокот дека сите национални телевизии биле непрофесионални во нивното известување, спротивно на надзорот на стручната служба на агенцијата, практично ја потврдуваат нивната партиска поврзаност. Од Сдруженијето на новинари вела дека од Собранието ќе побараат да не се прифати овој годишен извештај на Советот на АВМУ и да се врати на корекција, со цел, како што вели, повлекување на оценките донесени на политичка основа. У
Уставниот суд на Република Македонија ја одложи расправата по иницијативата за уставноста и законитоста на Законот за електронски комуникации, односно членот 175. Со овој член им се наложува на телекомуникациските оператори да ги обезбедат сите необходни технички услови за да овозможат следење на комуникациите во нивните мрежи. Точката беше одложена на барање на председателот на највисокиот судски орган Никола Ивановски од причина што материјалот бил многу обемен. Според најавите, иницијативата ќе се разгледува на една од седниците во април. Највисокиот државен суд не расправаше дали е уставно УБК да прислушува преку телекомуникацијските оператори. Првата точка од денешната седница на уставен побарање на председателот Никола Ивановски беше одложена за една од наредните две седници. Станува збор за иницијативата за уставност и законитоста на контроверзниот член 175 од Законот за електронски комуникации, со кој на телекомуникацијските оператори во Македонија им се наложува да ги обезбедат сите необходни технички услови за да овозможат следење на комуникациите во нивните мрежи. Основната причина за одложување на иницијативата е, како што истакнаа, поради обемноста на материјалот предложен со неа. Нов и подобар закон за следење на комуникациите вчера побара и републичкиот јавен обвинител Марко Зврлевски, кој истакна дека се почесто доаѓа до злоупотреби од страна на институциите. Според него, со измените на законот, потребно е да се зголеми улогата на јавниот обвинител. Сите ние сме сведоци на обелоденување на тешки злоупотреби на агенциите за разузнавање, на овој вид на опрема и нивно незаконско користење, најчесто со политички цели. Нелегалното следење на комуникациите во Република Македонија донесе да нашата држава се соочи со сериозна обществена криза. Уште една иницијатива по која Уставниот суд не постапува е таа за оценување на уставноста на Законот за СЈО, која во фиоките во Уставен стои неотворена повеќе од една година. Поранешниот председател на Уставен Тренда Филивановски се надева дека кај судиите ќе превладува мислењето дека Законот за специјално јавно обвинителство не се коси со Уставот на државата. Со законот не се повредува уставот и дека во крајна линија треба да се пушат работиве да одат како што тргнале во смисла на излегување од сета оваа криза и во повраќање, во односно во враќање на самите институции да почнат да функционираат. Иницијативата за разгледување на уставноста и законитоста на членот 175 од Законот за електронски комуникации е поднесена во 2015 година, истиот период кога СДЦМ почна со објавување на разговорите од незаконското следење на комуникациите. Во иницијативата оспорен е целиот член, односно сите 10 ставови од него. Поставувањето на поранишните председатели на Кривичниот суд Владимир Панчевски и Татјана Михајлова на високи функции од страна на сегашниот ВД председател Стојан Чајрибарев е неетичко и неморално, смета поранишниот врховен судија Бајрам Положани, коментирајќи го новиот распоред на судии. Со него има разместување на околу 40 од 70 на судии на различни позиции за 2017 година. На судеј за 2017-та на ВД председателот на Кривичен Стојан Чирибарев е против етичкиот кодекс, смета поранешниот уставен судија Бајрам Положани. Според распоредот, поранешните председатели на овој суд, Владимир Панчевски и Татјана Михајлова, се поставени на најважните функции во оделот за организиран криминал. Ако се гледа од аспект на етичкиот кодекс, се прават големи прекршувања, бидејќи тие го изгубиле моралниот и етичкиот кредибилитет, како поранешниот председател на Основниот суд, Панчевски, поради судските процеси против него, така и за Михајлова, која дојде на негово место и даде оставка. Не треба да се чудиме од ваквите случувања. Распоредот за работа на Основниот суд за оваа година вчера бил доставен до судиите, а во него има разместување на 40 од 70 на судии на различни позиции. Оттаму велат дека за промените биле информирани сите судии и дека тие ќе работат по стариот распоред, се додека новиот не стапи на сила. При изготвувањето на распоредот се имаше во предвид состојбата со движењето на предметите од сите области, за остатокот во одредени области и потребата од итност во постапувањето по некои видови предмети, утврдена со законските рокови. Исто така се имаше во предвид и оптовареноста на секој судија поединечно со предмети како и досегашните забелешки мислења од повисоките судски инстанции во врска со работата на судот.
Вчера специјалното јавно обвинителство до Советот за утврдување на факти поднесе представка за утврдување на одговорност за судиите во Кривичен Елена Илиевска Јосифовиќ и Татјана Михајлова против поранешниот председател на Основниот суд Скопје 1 Владимир Панчевски во текот судски процес за молби. Едно од барањата на тужителот е да не му се дозволи на Панчевски да раководи со високи функции. По долго време се витува реконструкција на најстариот пазар во Скопје, сепак Бит пазар со години е во иста состојба. Од комурата на трговците порачаа дека реконструкцијата на овој пазар е повеќе од потребна. Продавачите пак се жалат дека поради тоа што нема паркинг, отпаднал и бројот на купувачи. Јован Цветановски повеќе од 20 години работи на Бит пазар, но досега ништо не се сменило, а условите од ден на ден се се полоши. Според него, долго време се ветува изградба на новиот пазар, но досега не е преземен конкретен чекор за тоа. Па треба да се направи, да се изгради, како што збора. Така ќе биде подобро, ако условите се многу послаби. Тоа да се покрие, да се паркинг, да има, нема паркинзи, затоа и муштери нема. Продавачите на овој пазар се жалат на условите, особено во зима, бидејќи објектот не е покриен. Поради високите температури во летниот период се расипуваат овошјата и зеленчукот. Нухи Мемети, кој исто така долго време е продавач на Бит пазар, вели дека поради недостатокот на паркинг опаднал и бројот на купувачи. Паркинг нука, керетинг репа јоким, миштериски. Паркинг нема, пајак службата ги крева возилата. Затоа немаме купувачи. Во лето е многу жешко. Целата роба се расипува. Треба да се изгради еден магазин. Комурата на трговци каде учествуваат и зелените пазари ја истакна уште еднаш потребата од реконструкција на Бит пазар. Општина Чаир веќе ја подготвила градежната дозвола за да ја даде на инвеститорот Скопски пазар и ја искористувам приликата се еден апел до Скопски пазар да многу сериозно ја сфати оваа работа и ако е градежната дозвола подготвена да почне со реализација на тоа што сме се договориле уште 2010 година. Значи, иницијативата и согласноста е постигната од 2010 година да се гради Бит пазар, потоа да се продолжи на Зелен пазар и да заврши со пазарот Бунјакова. Од Општина Чаирот, каде што ја промовираа реконструкцијата на Бит пазар, вела дека работата заглавила кај предпријатијето Скопски пазар, кое се уште не започнало со реализирање на инвестицијата, иако проектот и целата документација се подготвени пред неколку години од нивната Општина. Од Трговската комора се загрижени за трговците кои работат на црно по пазарите, чиј број достигнува и до 50.000. Само 25.000 трговци се регистрирани. Тие се обврзани да плаќаат по 4.500 денари месечно за изнемување тезги на Бит пазар, додека 5.200 денари на Зелен пазар с противградската болница. Лицата со посебни потреби се стигматизирани и без можност да бидат сериозно прифатени како работна сила која може да придонесе. Според последните податоци на фондацијата Преда Плюс, 54% од лицата со посебни потреби во Македонија имаат завршено само основно образование, а 20% се со нецелосно средно образование. Личната асистенција го намалува степенот на зависност од членови на семејството и му овозможува на лицето со посебни потреби и телесна попреченост, подобрување на социоемоционалниот живот. Ова го покажуваат резултатите од истражувањето во рамки на проектот градење на капацитети на организации за помош на лица со посебни потреби во Македонија, имплементиран од Фондацијата за одржлив економски развој Преда Плюс во соработка со Сдружението на студенти и младенци со хендикеп. Преку нашите директни контакти со лицата со посебни потреби, увидовме дека потребата е особено истакната во образовниот процес, за следење на наставата, обавување на административните обврски во образовните институции, потоа на работното место. Лицата со посебни потреби се соочуваат со повеќе предизвици во однос на вработувањето, социјалните услуги, образованието и здравството. Да, од 1584 регистрирани лица со посебни потреби, 54% од нив завршиле основно образование, а 20% средно образование. Значи, тоа е 3/4 од вкупниот број кој што завршиле образование. Како позитивна пракса во Република Македонија се наведува вработувањето на 300 лица со инвалидитет во јавните државни институции преку јавното предпријатие Македонски шуми.
беше информативниот магазин НАТО во 21. Останете со нас и имајте пријатна вечер.